Осетно растна е бројот на млади кои се одлучуваат на вакцина. Дневно во вакциналниот пункт во Штип се вакцинираат по 500 лица, но очигледно е сѐ поголемото присуство на млади. Половина од спомнатата бројка на вакцинирани отпаѓа токму на нив. Дневно во просторите на здравствен дом опслужуваме околу 500 луѓе. Половина од тие се за ревакцина и меѓу 250 и 300 се нови, значи први дози. Претежно тие се од помладата популација, бидејќи веќе претходно повозрасните наши граѓани се вакцинираа. Причините за промена во ставот кај голем дел од нив е одлуката на владата дека без вакцина тие не можат да мрднат никаде. Очигледно е дека владата ги погоди младите на многу сензитивно место, а нивната реакција кога во прашање е кафе и забава беше рефлексна. Дали одлуката за вакцинирање тие ја донесоа откако владата нив ги стави во ќоше, но дел од нив на овој чекор се решаваат од здравствена превентива. Не, за мое лично здравје. Јас се вакцинирам за мое здравје, не за други. Освен вакцинирањето, паралелно без никакви проблеми тече и ревакцинацијата. Има ли во овој период граѓански реакции на последици на вакцинирањето? До нас, значи, пријава за алергиски реакции има, а пријава за останати несакани ефекти немаме добиено. До денеска се вакцинирани над 30.000 граѓани во источниот регион.